Господ не може да поможи со негоја рака. Господ може да поможи преку нашата рака. Првин треба да прашаме за помош. Тогаш Господ ќе ни пушти помош. Во нас ќе ни текни нешто. То што ќе ни текни не иди од нас, од Господо иди. Господ може да не спаси, преку нас да не спаси. Треба да прашаме за помош, тогаш треба да слушаме за помош. Јас имав еден сон, еден страшен сон. Во овај сон, во ноќето одев сам во овај сон. Темница, само темница. Тогаш еден дедо почна да оди со мене, во ноќето со мене, за да не одам сама, некеше сама да одам. Со дедото одевне во темницата, заедно одевне во темницата, тогаш слушнав нешто, во темницата слушнав нешто. Тогаш од села темница, црни војници истрчија, ме заропија војниците, дедото и мене не заробија. Сега се мислев, готова сум. Ме зедоја, шо ке прам сега. Само темница беше и тогаш се отворе едно големо тркало, едно бело тркало. Се ополи во тоа тркалото и внатре видов крс. Крс беше направен од железо. Крс гореше. Оган гореше, нема видено толку голем крс, во цел жив толку голем крс. Тој крс е во Македонија, тој е крсто во Скопје, од желесо што е направен, најголемио крс беше запален. Отпрво ми беше срав, од оган срав, ама тогаш ко се опалив, во крсто запален опалив, сите војниците почнае да бегат. Му беше срав од крсто, сите избегаја, од мене избегаја, и крсто се запале, за да ме спаси се запале, крсто се запале, Господ го запале крсто, за мене крсто, за нашата Македонија, нашата Македонија. Македонија е наша земја, наша земја, најбогата земја, зато сите се борат за наша земја, за наша земја се борат, за наша историја се борат, за наше име се борат, нашата земја е најбогата земја. Јас сум дарвана од Господ, Господ мене ме сака, Господ сите и сака. Господ неки кавга, неки да види кавга, неки да слушни кавга. Ние ке спасиме нашата Македонија, заедно ке спасиме нашата Македонија. Ние не сме еден, ние сме ни цел свет, ние сме македонци од Австралија, од Америка, од Македонија, ние сме сегне ни цел свет. Сега е времето заедно сите да се собериме. Сега треба сите да се собериме. За нашата Македонија да се бориме. Сега ние мора да се бориме. Заедно да се бориме. И Русија ќе ни поможи. И не само Русија. Сите треба да слушнат. Свето нема слушнато за овие лоши луѓе што ни е горат нашата земја. Треба свето сега да слушни. Се да слушни. Ние сме македонци од Македонија и од цел свет. Нашата земја е најбогата земја, зато сите се борат за нашата земја. Господ е мој татко. Господ не е само мој татко, тој е на сите татко. Тие што прат лошо, лошо ке му дојдат. Ние што праиме добро, добро ке ни дојди. Ама треба очите да ја отвориме, сите очи да ја отвориме. Секој треба око да носи, плаво око да носи, на ланче да носи. Јас сакам да видам сите македонци да ја видам со око да носат, на ланче да носат. Само окото треба да биде, плаво да биде. Јас сакам да видам сите во Македонија да видам со плаво око да ја видам, на ланче да ја видам.
сите што живеат во Австралија, купите плаво око, пушти го плавото око на секоја роднина во Македонија. И сите во Македонија, сега е време, сега е време да запалиме темја. Сега е време да запалиме темја. Лошото да бега, среката да не се врати. Во секоја кујка во Македонија да запалите темја. Во секоја кујка, внатре во кујката да шетате, околу кујката да шетате, ни цела Македонија да шетате и да велите лошото да бега, среката да ни се врати. Лошото да бега, среката да ни се врати. Лошото да бега, среката да ни се врати. Како што ви иди од срце, така да велите од срце. Господ се слуша, енгелите се слушат, тоше се слуша, на тоше душата шета, низ Македонија шета, Александар е во Македонија, во нашата Македонија. Тие не може со нивна рака да поможа со нивна рака, ама може преку нашата рака, ку нашата рака да поможат. Секој ноик пред да си легниш, зборвај му на Господ, на тоше, на Александар, на сите душите што шетат, низ Македонија што шетат. Тие ке ни поможат, во нашата душа ке ни поможат, ке ни кажат што да правиме. Заедно ке спасиме нашата Македонија. Ајде сите македонци, ние сега да се собериме од Македонија и цел свет. Сега е времето да се спасиме нашата Македонија. Јас сум на Господ Керпка. Овие зборови не се само од мене, овие зборови се од Господ и сите душите што шетат низ Македонија. Со цело моето срце, со цела мојата душа, I bless you, I bless you, I bless you. I thank God in angels, I thank God in angels, I thank God in angels. I bless you, I bless you, I bless you. Amen, amen. Amen.